Голема крводарителска акција се одржа денес во Штип. Многу граѓани се одзваа на повикот на Црвениот крст и трансфузиологија и даруваа крв. Раката за хуманост и донација ја засукаа и ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, па меѓу дарителите имаше и голем број нивни членови. Во моментов сме покриени со крв, со крвни единици, но секоја единица би ни била добре дојдена. Се задоволни сме од излезеноста на граѓаните и ги повикуваме сите хумани граѓани да дојдат да даруваат крв. 30 март. Да. Да, си редовно. Да се надеваме дека ќе помогнеме на некој. Денеска ќе даруваме крв, тоа значи дека ќе помогнеме на неколку наши сограѓани, на оние кои им е најпотребно. Знаеме дека сме во моменти каде што се соочуваме со опасен вирус, со пандемија, каде што сите заеднички мораме на различни начини да помагаме, институциите да се изборат со овој вирус, со оваа пандемија и на крајот сите заеднички да излеземе како победници. Одовде можам да апелирам, да повикам сите граѓани, сите организации кои што се во можност на било каков начин да помогнат. Имајќи ги во предвид настанатите околности, зголемената потреба од крвни единици, секако и апелот на трансфузиологија, се одлучивме, еве денес, пред Велигден, да организираме крводарителска акција со која што ќе помогнеме во собирањето на бројот на крвни единици. Во овој момент ја користиме и приликата на медицинскиот персонал во ова одделение да им доставиме и 500 заштитни маски кои што се надевам дека ќе им бидат во корист. Сакам да се заблагодарам и за донацијата од 500 маски кои ни ги подарија членовите на ВМРО-ДПМНЕ, кои ќе ни послужат во нашата секојдневна работа.